Од следната година, барем за оние земјоделци кои имаат основни познавања за работа со компјутер, пријавувањето за субвенции ќе биде поедноставно. Со цел за полесен пристап за субвенции од 2016 година ќе може да се користи и електронско аплицирање. Сите земјоделски стопанства кои аплицираат за субвенции ќе можат тоа да го направат по електронски пат од сопствените домови, ако имаат персонални компјутери, или да се обратат до подрачните единици на Министерството и општините, каде што ќе има обучени луѓе за да им помогнат да го достават барањето за субвенции. Со тоа ќе се намалат мешаниците, редот, чекањето и револтот на земјоделците при пријавувањето за субвенции. Освен поедноставно аплицирање, електронските апликации ќе ја олеснат работата и на агенцијата. Податоците побрзо ќе стигнат до агенцијата, а и обработката ќе биде поедноставна. Се разбира, сето ова е под претпоставка дека земјоделците имаат пристап до интернет и доволно волја и познавање да можат и самите да се пријават за субвенции. Во спротивно, следниот проект на агенцијата би можел да биде интернет обука за земјоделците. Оваа година до агенцијата стигнаа 1642 барања за финансиска поддршка. За жал, од агенцијата не излегува со податок за очекувањата, колку од овие барања очекуваат да бидат поднесени онлајн за 2016 година.